Израелевите синови според својот број главатарите на семејствата, илјадниците, стотниците и наделувачите му служија на царот во секоја работа, доаѓаа и се одеа во одреди од месец до месец, во сите годишни месеци, секој одред имаше 24.000 луѓе. Над првиот одред во првиот месец беше синот Завдилов, Јасовеам, во својот одред имаше 24.000 луѓе. Им припаѓаше на фаресовите синови и беше заповедник на сите военачалници во војската на првиот месец. Над одредот во вториот месец беше Ахошецот Додај, а военачалникот во неговиот одред беше Миклот, во својот одред имаше 24.000 луѓе. Военачалникот на третата војска, на третиот месец беше синот на свештеникот Јодај, главатарот Венај, во својот одред имаше 24.000. Тој Венај беше јунак меѓу 30 мината и на 30 мината, и во неговиот одред беше син му Амизават. Четвртиот, во четвртиот месец, беше братот Јоавов Асаил, а по него син му Зевади. Во својот одред имаше 24.000. Петтиот, во петтиот месец беше военачалникот Езраелецот Самут и во неговиот одред беа 24.000. Шести, во шестиот месец беше Икисовиот син Ира, Текоанец. Седмиот, во седмиот месец беше Фелонецот Хелис од Ефремовите синови. Во својот трет имаше 24.000. Осмиот, во осмиот месец беше Хусатецот Сивехај, Зариевец. Во својот ред имаше 24.000. Деветтиот, во деветтиот месец беше Анатотецот Авиезер Вениаминец. Во својот одред имаше 24.000. Десеттиот, во десеттиот месец беше Нетофатецот Марај. Зариевец во својот ред имаше 24.000. Единаесеттиот, во единаесеттиот месец беше Фаратонецот Венај. Ефремовец во својот трет имаше 24.000. Дванаесеттиот, во дванаесеттиот месец беше Нетофатецот Хелдај, Готонилец, во својот одред имаше 24.000. Над Израелевите преминја кнезови беа: над Рувимовото Зихриевиот син кнезот Елиезер, над Симеоновото Машиниот син Сефати, над Левиевото Кемуиловиот син Асави, над Ароновото Садок, над Јудиното Елуи, од Давидовите браќа, над Исахаровото синот Михаилов Амри, над Заболоновото синот Наовади Исмај, над Нефталимовото Јеремот синот Азрилов, над Ефремовите синови Исус синот Азазиев, над половината Манасиево племе Федаиниот син Јоил, над втората половина на Манасиевото племе во Галат синот Захариев Идо, над Вениаминовото Авенировиот син Јасил, над Дановото Јероамовиот син Азареил. Тоа беа кнезовите над израелските племиња. Но Давид не даде да ги пребројат оние на кои им беа 20 години и помалку, зашто Господ беше рекол дека ќе ги умножи како небеските ѕвезди. Серуиниот син Јоав почна да врши попис, но не го заврши. Затоа гневот дојде врз Израел и затоа тој број не беше примен во бројниот извештај на летописот на царот Давид. Настојател над царското сокровиште беше Адиловиот син Азмавет, а настојател над ризницата во земјата, во градовите, во селата и во тврдините беше Озиниот син Јонатан. Надгледувач над полските работници кои ја обработуваа земјата беше Езрий синот Хелувов. Надгледувач над лозарите, раматецот Симеј. Надгледувач над приходот на лозијата за внесување на вино беше Сифмеецот Завди. Надгледувач над маслинките и над црниците што се во Шефел беше Гедерецот Валанин. Надгледувач над складиштата за масло Јоас. Надгледувач над говедата што пасеа во Сарон беше Саронецот Ситрај. Надгледувач над крупниот добиток во долините беше Адлаевиот син Сафат. Надгледувач над камилите Исмаилецот Овил. Надгледувач над магаринјата Меронотецот Једај. Надгледувач над ситниот добиток овците Агарецот Јазис. Сите тие беа настојатели над имотот на царот Давид. Советник беше Давидовиот стрико Јонатан, мудар човек беше и книжевник, а Ахмониевиот син Јехил беше со царските синови. Ахитофел беше царски советник, архиецот Хусај царев пријател. Ахитофела го наследија Венаиниот син Јодај и Авиатар. Јоав беше царев военачалник.